толку озборуваната тема во Матка, дека ние сме отворени да соработуваме со сите институции кои ќе побарат објаснувања, како што и ден денеска сме постапиле и сме отворени. Ги повикуваме и другите кои имат заинтересираност и надлежност, но бараме и коректност. Бараме и коректност, бидејќи ово е стар проблем со Матка и неслучајно општината е единствениот орган, единствената институција која прва се изјасни дека има 3 бесправни објекти во вид на платформи и за кои уште во првата изјава дадов дека не сум склон на легализација, бидејќи мислам дека не ги исполнуваат условите за легализација, но сепак мора да ја зачуваме постапката. Но ние не сметавме и не сметаме до ден денеска дека само тоа е проблемот во Матка. Убеден сум дека и до ден денеска, па и во иднина, ќе се докажува тоа натегање околу надлежностите во Матка. Со овие маки се мачел и претходниот градоначалник, не само јас. За жал, телефонски дури и мене ми рекоа дека без моја согласност ќе оформат јавно предпријатие и така натаму, и не случајно во една изјава реков нека заборават на такво нешто. Јас ги повикувам сите институции. Не може ни градот Скопје, ни Петре, ни никој не може така на своја рака, ако мисли дека може да зима надлежности и да постапува да оформи јавно. Во оваа држава си има закони и сите сме должни да ги почитуваме. Кога ќе каже законот, ќе ги урнеме согласно законските постапки. Законот и во моментов кажува. Тоа вие го тврдите, не јас. Јас мора да бидам предпазлив за да не утре да се тужи општината и утре да има последици. Не случајно апелирав уште од самиот старт. Ќе ве замолам, немојте во екот на сезоната, во името на постапките и заради нечии други интереси, да во екот на сезоната на туризмот да ја оцрниме Матка.